Ке поминат изборите. Како стоат работите, како стоат анкетите, првиот работен ден после тие избори, ВМРО ќе има председател, градоначалник и премиер. Господ Бог да стане председател на државата во моментов, јас мислам дека не може сопката што Грција има спремено да ја прескокне. И затоа не опозицијата, не позицијата, кој да биде председател, не може во моментот да ја премавне оваа сопка. Значи, вие мислите дека ќе бидеме ние, што би рекол Георги Иванов, на едно неопределено време заглавени во лифтот? Не. Се согласувате вие со тоа? Не, апсолутно таква формулација. Вие не сте клаустрофобична особа, меѓутоа дел од населението е клаустрофобично. Чувство како се поголем процент на луѓе влагаат во сиромаштија, очекуваат подобри економски резултати, тие ги нема. Ги има резултати во поглед на јакнење на институциите и завршување на обврските што ги имаме ние за приближување на нашите стандарди со европските. Тоа го направивме во овие 3 години, дозволете. Во овие 3 години многу се направи, се надомести еден гап кој што 15 години го имавме. Така што тие одредени предпоставки нормално ќе доведат и до подобрување на другите состојби. Све сте во право. Значи ви признам дека све што кажете во овие 40 секунди сте во право. Имам две прашања. Прво, кога ќе одите во Веро и кога ќе отворите новчаникот, имате помалку или повеќе пари? Пари никогаш не се доста. Пари нема доволно. Македонија е земја сиромашна со децении. И Македонија цело време е во заостаток зад развиениот свет, меѓутоа се создаваат предпоставки за да може тоа да се смени. И мислам дека програмата за инвестирање внатре во јавниот сектор е во основа добра, затоа што тоа е инвестирање во себе си, во својата иднина, инвестирање во инфраструктура и можност за вработување на луѓето. Тоа го правела и Америка во време на големата криза, тоа го препорачуваат сега и финансиските светски институции да го прават државите во овој период на криза. Гледате колку време ви треба, колку све држави употребивте. Колку лоши цитати кажавте. Просветските институции тоа не го сугерират. Светските институции сугерират. И читате извештаите на ММФ и Светска банка да се штеди. Значи колку време ви треба да ме убедите дека еден факт не е факт, а тоа дека живееме полошо, дека имаме помалку пари? Јас не ве уверувам дека има повеќе пари. Јас само ве уверувам дека ние си го имаме својот пат и дека ние сме на отворен простор. Дали можеме сите своји соништа и желби да ги оствариме сега или не, тоа е друго прашање. Сигурно дека не можеме. Меѓутоа, не е работата таква каква што вие се обидувате да ја прикажете. Ние не сме заглавени во лифт. 66% од граѓаните се плашат од својата економска иднина. 66% од граѓаните смета дека полошо живееме. Пред 3 години? Дали се сеќавате? Па беа некаде помалку од 60%, беа помалку од 50%. Тоа е една работа. Втора работа. Постојано ми спомнувате некои 10 години, 15 последни години. Меѓутоа, ајде да земеме денес сме 2009. Ги мешате анкетите. Ништо не мешам. Денес сме 2009 година. Ајде вратете се 10 години наназад. 99 година. Почнувајќи од 99 година до 2009 година, кој владее со Република Македонија? Социјалдемократскиот сојуз. 4 години владее Социјалдемократскиот сојуз, 6 години владее ВМРО да помане. Од 99 до 2000. Задните 10 години, 6 години е на власт Никола Груевски. Господин тезите не ви држат. Па јас сум убеден вие ќе гласате за ЛДП, така ми изгледа. Може би за Имер Салмани. Зошто? Барем да гласам за некој што ќе биде од едната страна на албанците, ќе биде дел од новата влада. Според вашиот настав, мене ми изгледа дека сте поблиски до ЛДП, таков впечаток ми остава. Со вас не сум сигурен кој пат ќе офатите, пошто ако имате лош резултат, може Стефче да биде лидер, тогаш погрешно ќе ви дам вас поддршка. Она што се убедив од изборов е дека вие, ако за некоја партија нема да гласате, тоа е за СДСМ, тоа го знам. Добро, знаете, секој сака да гласа за победниците. Проблемот е што ЛДП не може да биде победник, па затоа веројатно ќе треба да барам друга партија за која ќе гласам. Вие треба не само да има многу поважно тоа кој ќе победи, вие треба да гласате за ЛДП затоа што треба да гласате за опција на центарот. И тука очекувам поддршка од вас. Па да, ако алудирате дека емисијата ми се вика во центар, и дека би требало по таа логика и по таа логика да гласам за некоја партија на центарот, тогаш може би да размисламе, ви има уште 20 дена. Не, мислам дека ако прекини Нано Ружин да го моли Георги Иванов и да го фали толку многу, може би ќе гласам за вас. Нано Ружин имаше една идеја која што ја прифатија сите. Таа идеја е дел од таа платформа Силна и сложна Македонија.
Што ќе се случува во тој албански политички кампус и дали Имер Салмани и Руфи Османи овие локални избори ќе ги искористат за создавање на одредена база и темели за своја една победа на идните парламентарни избори меѓу албанските политички гласачи? Може ли Имер Салмани да ве порази како председателски кандидат, да го порази Буџаку? Тоа е сосема нерелевантно во контекст на овој разговор, мислам. Добро, е релевантно прашање. Може ли Руфи Османи да победи во Гостивар? Да видиме кои ќе бидат резултатите од изборите. Не можам јас да предвидам. Јас очекувам дека Дуи уште еднаш ќе ја потврди победата од локалните 2005, уште поважно победата од парламентарните 2008 година. Дали ќе се случи дел од командантите на ДУИ да бидат избрани за кандидати за градоначалник или за едни градоначалници со ВМРО-вски гласови? Па сите партии имаат команданти, нема само ДУИ. Бејта, например. Дали Бејта со ВМРО-вски гласови би можел да биде градоначалник на Гостивар? Мислам дека не му се потребни гласови на ВМРО, ниту на било која друга партија. Што очекувате да прави ДУИ? Значи, ние говориме за македонскиот дел од партијата, мито ги забараваме албанските партии. ДУИ, например, по мене, мислам дека има 3 можности пред себе. Да го менува името на партијата, бидејќи во името на партијата е содржана евроинтеграцијата на Република Македонија, да ја менува власта, или да го трасира дефинитивно својот пат кон едно политичко акционерско друштво во Република Македонија. ДУИ е во криза и е длабоко свесен за тоа, значи не само негова вистинска опозиција не е ДПА, меѓутоа на повидок е една нова сила и тоа е многу интересен феномен. Во албанскиот политички блок се случува новина во вид на нова демократија. Во македонскиот блок не се случува ништо од тоа. Дали очекувате дека се појават можеби уште 2 нови партии после овие избори? Велите Имер Салмани нова демократија. Човекот мислам дека истрчува нови локални избори, не да ги добие локалните, туку да направи платформа со која ќе ги добие наредните парламентарни меѓу албанците. Ова е инвестиција во иднина и тоа е еден политичар кој доаѓа. Значи кој долгорочно размисла? Апсолутно, мислам дека. И второто прашање е дали Руфи Османи, ако постигне добар резултат во Гостивар, ќе може и тој да направи политичка партија. Дури се зборува за комбинирање на силите на Имер Салмани и Руфи Османи, што е апсолутен капацитет во интелектуална политичка смисла, ако и можат двајцата да повлечат заедно и да создадат една многу сериозна политичка опција. И втората партија која може да биде во најава е партијата на Љубе Бошковски. Ако Љубе освои повеќе од 100.000 гласови, тогаш може да биде сериозен фактор во идното политичко рекомпонирање на Македонија. Позиционирањето на Љубе Бошковски сега оставен на цедило, би рекла, од неговата собствена партија е интересно да се следи, затоа што евентуален дури некој релативен успех на изборите ќе значи дефинитивно распад внатре во ткивото на ВМРО. Дали после овие локални и председателски избори ќе можеме да очекуваме формирање на 2 нови политички партии? Во зависност од резултатите на Руфи Османи и на Љубе Бошковски, тоа ќе биде сосема известно и сосема изгледно ако тие двајца изгледат како одредени морални победници на овие политички избори. Дали со овој пакет од 8 милиарди евра инвестиции во наредните 7 години Никола Груевски можеби се подготвува за нови предвремени парламентарни избори? Па мислам дека предвремените нови парламентарни избори се утопија во овој момент и мислам дека Груевски не би ризикувал со оглед на финансиската криза, економската рецесија, која што допрва ќе не погоди и која што допрва сигурно тој негов рейтинг ќе го намалува допрва. Тие 8 милиарди мислам дека се чиста фикција, чиста утопија, денове слушаме нели дека и меѓународниот монетарен фонд едноставно вели од каде ќе ги најде тие пари. Лесно да ги напишете, лесно да ги подржите, меѓутоа од каде ќе ги заработите тие пари? Тоа е рационално објаснување. Меѓутоа, знаете, проценките на ВМРО веројатно вела дека нивни главен противник е биде Бранко Црвенковски. Многу е полесно да се порази Бранко Црвенковски 2009 или 2010 на предвремени избори, без разлика каква ќе биде финансиската криза, отколку 2012 година. Значи, ако ВМРО посакува да има уште еден мандат, претпоставам дека ќе оди на предвремени избори. 2012... Јас сум 100% сигурен дека нема да има предвремени парламентарни избори, од причина што мислам дека успехот на предвремените парламентарни избори во 2008 година нема да го повтори Груевски на сегашниве председателски. Мислите дека нема да освои 480.000 гласови, 484 беа 1000 гласови освоени лани? Да, повеќе од 480. Вака, мислам дека нема да го повтори тој успех од неколку причини. Најнапред неговиот предизвик е да го барем приближно да дојде до оваа бројка, што мислам дека во оваа ситуација е навистина невозможно. Што значи приближно, да речеме? Кој е горниот лимит кој може ВМРО да го освои?
Зборуваме за првиот круг за председател? Да, збориме прв круг Па на председател. околу 330 преку сила тоа би било. Инаку Тоа е многу со малку. оглед- Кој би му земал толку? Љубе Бошковски очекувате? Па јас мислам дека Љубе Бошковски е најсериозен, еден од сериозните кандидати кој што би влегол во вториот круг. Мислите дека Љубе Поред тежи, Цврчковски. тежи помеѓу 100 и 150.000 гласови? Тоа е преголема бројка. Ни Љупче Ѓоргиевски носи повеќе од 110.000 гласови кои се спротивставуваше на ВМРО, а ВМРО на Груевски тогаш не беше во таква кондиција. Гледајќи ги, добивајќи информации од теренот, нели, од бившите ВМРО-вци, слушајќи ги, нели, разговорите на членовите на ВМРО, да помене зборувам, она постара генерација, оние прва генерација, мислам дека тоа е реална бројка за Љубе Бошковски. Јас искусен политичар, знаете дека едно е да се има симпатија кон некој, а друго е да се закружи, дојдете на да гласачка се закружи кутија, ливчето и да се стави Так, внатре. так. Јас не спорам дека ВМРО-вското старо членство има симпатија кон Љубе Бошковски. Тоа што мене ми е дилема, мислам дека нема да го заокружат, да го пуштат во гласачката кутија. Добро, тоа е ваше размислување. Да, меѓутоа- затоа и спориме, затоа и Тоа е дебатираме. ваше размислување, меѓутоа мислам дека реалноста е ова која што ја кажувам во оваа ситуација.